Во борба за достоинствен живот, како самохрана мајка, решив да иницирам да создаваме група за самопомош на еднородителски семејства. Да се собереме на едно место сите засегнати и не само да си раскажеме што не мачи мори и гори, ами и најважно, нешто да преземеме по прашањето на еднородителски семејства во нашава земја. Да продрме до сршта на нашите секојдневни искушенија и преомислувајќи го нашето делување во општеството, да бидеме конструктивни и активно да се изборуваме за елементарните права и специфичните потреби кои ги имаат еднородителските семејства. Најпрво почнуваме со тоа што на светот раскажуваме кои сме, што сме и како живееме. Потоа навлегуваме подлабоко. За да го подобриме светот, најпрво се менуваме себе си и поради ваквата необходност организираме обуки, семинари и тренинзи за овој вид на родители и за нивните дечиња, како полесно би се справувале со секојдневниот живот, со воспитувањето на децата и пред се, како полесно би работеле со себе си, би станале посилни. Значи, се залагаме да бидеме тука една за друга, да подадеме рака. Чуваме деца, буквално сите полиња ги имаме опфатено. Си ги причувуваме децата еден на друг. Листаме правни регулативи, каде може да се промени, што да се имплементира во законите за да тие бидат прилагодени на нашите специфични потреби. Запишуваме деца во градинка, бараме заеднички вработувања за оние кои се невработени, бараме да можеме да си ги оствариме правата кои ги немаме. Сето тоа го правиме заедно и се дружиме, се поддржуваме, се поттикнуваме една со друга. Едноставно стоиме еден позади друг, one can, за да може еден да може, ние сите заедно се организираме.